23 јуни 2001 година. Со артилериска подготовка и воздушна поддршка почнува битката за Рачиново. Први влегуваат специјалните антитерористички единици Волци и Тигри. Болниците се полнат со загинати и голем број ранети војници и полицајци. Веќе трет ден се водат блиски борби. Се освојува куќа по куќа. А Рачиново беше во целосен обрач и мораше да падне. Но до тоа не дојде. По наредба на врховниот командант и Советот за безбедност, терористите и нивните странски инструктори неказнето го напуштија Рачиново и заминаа некаде на други задачи. Се случи масовен излив на гневот кај бранителите и народот, посебно кај резервистите кои сигурно го држеа селото во обрач, а терористите на нишан. Политичката одлука ја жигосаа како предавничка и жестоко реагираа. Долго во ноќта се слушаа предупредувачки рафали пред собранието. А Рачиново од 2001-та нема да се памети како срамен пораз на македонската армија и полиција, туку ќе се памети како срамен пораз на македонските политичари.